Добро вечер. Вонредна политичка анализа за тие што се мембари, односно мембарси, членови на YouTube каналот Васко Евтоп, односно не користат опцијата мембаршип. Вонредна политичка или социолошка анализа, втора во последните 8 или 9 дена, првата беше направена после приведувањето на Маријан Доказ, и ми се чини дека овие две политички вонредни анализи или овие две политички вонредни ситуации, кога се мобилизира целото или еден поголем дел на македонското општество, всушност покажува дека колку и да сме ние кљакави и несовршени, полека зрееме како одредена општествена, социолошка или политичка свест во Република Македонија. И сега овој случај кој се случува после интервјуто на Драган Павлович Латас кај Стефан Лазаров, јас имам дилема дали да го дефинирам како случај Латас или како случај Лазаров. Зошто, бидејќи случајот Латас или однесувањето на Драган Павлович Латас нас не е дефинирано изминатите 20 или 30 години. Меѓутоа, случајот Лазаров, или тоа што се крие зад случајот Лазаров, всушност ни покажува една нова феноменологија која се случува во Република Македонија. Знаете, обично велат во нормални, зрели демократии, дека секогаш младите луѓе се полиберално, полево ориентирани. Како стара е човек станува по-конзервативен или по-десно ориентиран? Во Република Македонија не е случај. И после војната 2001 година се формира една изфрустрирана млада генерација токму на темелите на војната 2001 година. И се ова што ни се случува изминатите 7 или 8 години, шарени револуции, конфликти, сороси и така натаму и така натаму, кога се стигматизираше различност, знаете, не само што се стигматизираше различност, а туку се нештуваше различност, а никој не смееше да размислува различно од Никола Гроевски. Сите тие орди кои беа ставени во функција на заробената држава на Никола Гроевски сака да ја укинат дебатата, а дебатата всушно значи разговори, дебата помеѓу луѓе кои различно размислуваат. Знаете, сега го имате Стефан Лазаров, кој всушност треба да ви биде една парадигма на една млада генерација, популација која поминува низ Охридски рамковен договор, Преспански договор, преговори со Бугарија, и која е драматично исфрустрирана. Таа генерација за 5 или 10 години, а може би и за една или две години, ќе дојде на власт во Република Македонија. Не само на политичка сцена, туку и на бизнес и на обшествена сцена. И ние ќе имаме еден континуитет од 20 или 30 години, кога така исфрустрирани генерации ке ни е вода државата. И затоа ја сакам не да ги објаснувам појавните форми, туку суштината, феноменологијата на процесите. Затоа правам вонредна политичка анализа, каде што ќе го објаснам целиот овој случај Лазаров или случај Драган Павлович Латас. И лете, почитувани гледачи, имате политичка опција, прито тоа не мора да значи ексклузивно ВМРО-ДПМНЕ. Да туку политички субјекти, политички опции кои гравитират околу таа политичка опција, околу таа обшествена или таа социолошка опција. Таа структура, обшествена, политичка или психолошка, политиката сваќа на еден драматичен начин. Кога се мокни и силни, силуваат, кога се слаби, капитулираат. Затоа ние влегуваме од конфликт во конфликт, од драматична во уште по-драматична ситуација. И ви се сеќавате на таа политичка опција која тепаше луѓе кои протестираат за црквата во општина Центар, кој тепаше луѓе кои протестираат пред општина Центар и кој силува жени или девојчиња кои се стутулени во автомобил бидејќи се помокни, бидејќи припаѓаат на одредена група, кај што едниот од нив е всушно сил на полициски или на политички мокник во времето на комунизмот, кои врзува два или три шамари на одредена девојка, го вадат него и го пуштат да работи во автомобилот. И таа политичка структура или силува, или тепа, или капитулира. Затоа политичка структура не може да се менува, знаете. Бидејќи тоа што се случи со прислушкувањето, тоа што се случи со шарената револуција, тие не го сватија како моментум кој ќе ги натера да се преиспитат. Може би да се сменат, а уште подобро и да се променат, за да може да го фатат патот или да ја фатат траекторијата кој ќе ги направи нормална политичка опција, не велам нормална политичка партија, бидејќи тоа беше процес, знаете. Тоа беше одредено движење кое се нарекува Груевизам. Всушност Груевизам не значи Никола Груевски. Груевизам значи процес кој носеше Македонија да биде заробена држава, да биде заробена држава во делот
на политичкото и полициско делување, а да биде заробена држава со уништување на јавното мислење, односно со затварање на одредени телевизии и денонцирање на новинари. Гледате, после 5 или 6 години беше потребно да почувствуваат дека повторно има шанса да се вратат на власт и ве да го видите повторно гревизмот во една вистинска смисла на зборот или во едно вистинско светло. И тие секи ви убедуваат дека тоа што сте го слушале или што сте го гледале во бомбите не е точно. Не сте го слушале, не сте го гледале, нели? Бидејќи Васко Евтов е будала, тоа беше кажано на фонот на тоа интервју кој е сега топ тема во македонската јавност. И Васко Евтов како будала го избркале од сите медиуми во Република Македонија. Притоа ќе ве натера да заборавите дека не сте слушнали, не сте виделе разговорот помеѓу Мартин Протогер и Емил Стојменов, газдата на Канал 5 телевизија, тогашен газда на Канал 5 телевизија и човекот кој ја дефинираше и диктираше медиумската сцена во Република Македонија, главниот советник, генералниот секретар поранешен на ВМРДП на Мартин Протогер, каде што Протогер му вели на Емил Стојменов, направиме технички сметни или одредени тонски проблеми за да не може да му се слуша емисијата и последна или две минути сите кои гледаат таа емисија во центар, кој тоа што беше на Канал 5 телевизија, ќе се откажат од гледање на таа емисија, на што му вара ќе има Стојменов, ма какви тонски проблеми, ќе му исклучам струјата. Знаете, исклучување на струја, значи уништување на дебата. Е, тоа е груевизам. Груевизам како форма на заробена држава и груевизам како форма на заробено јавно мислење. И сега некој ќе ви дојди и ќе ви убедува дека Васко Евтов не бил најмногу прислушкан новинар, со повеќе од 1970 прислушкувани разговори, кој 2015 година шарена револуција, која с неја прифакен во основа, бидејќи не сакам така турбулентни менувања на политичката и на обшествената свест, сметам дека тоа треба да се случува спонтано, како процес, бидејќи ако се случува на ваков начин, турбулентно тога што и носи до турбулентни политички разврски, гледаме како тоа е направено во Србија, како тоа е направено во Македонија, како тоа е направено на други места во светот. Меѓутоа, Зоран Заев, со кого сме тогаш во големи политички проблеми, конфронтации и така натаму, односно медиумско-политички конфронтации, не успева да најди друг разговор, каде што се забранува емисија, каде што се исклучува струја, и мора да го изведем овот разговор. Иако ние сме драматично раскарани, медиумски и политички, ти мора да го пласира мојот разговор. Знаете, тоа беше најголема сатисфакција. Бидејќи една политичка структура која тие една или две години ми забранувала емисии на Алсатем телевизија, преку Мухамед Зекирија, кој сега се наоѓа на Топол Оброк три пати на ден, кажуваше дека сум одредена структура која треба да биде поради хигиенски причини избркано од Алсатем телевизија. Нечки сличен вокабулар, ново што сега го потребува Драган Павлович Латас, кој го потребува, не знам, Димитар Апасиев и така натаму. Лете, Димитар Апасиев тоа го потребуваше на истото место кај што го кажува Драган Павлович Латас. Интервјуто е минатата година, на истиот подкаст, на прашањето зошто не давате интервју кај Васко Евтов, па што давам интервју кај Васко Евтов, кога е тој будала. Истата формулација. Лете, имате 4 структури. 4 структури кои после мојот текст за Маријан доказ на порталот во центар, нели кој е небитен портал, кој не објавува точни информации, кој не објавува релевантни информации, 4 структури кои се мобилизират, 4 структури кои појавно се скарани помеѓу себе, кои не комуницират помеѓу себе, кои се конфронтират дали на социјалните мрежи, дали по медиумите, одеднаш 4-те структури имат една заедничка работа, а тоа е да го денонцират Васко Евтов. Зошто? Ако сум небитна медиумска фигура, ако сум будала, ако сум невлијателен во јавноста, зошто би го правеле тоа, знаете? И онда доаѓаат или тогаш доаѓаат стотици гледачи на емисијата во центар и луѓе кои го читат порталот во центар и прашуваат зашто не реагираш. А што ќе реагираш на такви лаги? Суштината на тие лаги не е вие да ги демантирате. Тие не ги кажуваат лагите за вие да ги демантирате лагите. Те ги кажуваат лагите за да влезат во пинг-понг со вас, каде што вие дебатирајќи со нив им давате легитимитет на Дагау новинари, на Куртон вести, на луѓе кои ако не име кучето, нема со кого да разговараат, на луѓе кои се дебелото црево на рашизмот во Република Македонија, а сите заедно се дебелото црево на груевизмот, кој мислам дека ова држава, ако сака да оди напред, мора јавно и драматично да расчисти на јавната сцена. Гледате, почитувани гледачи, јас не сум за затварање на медиуми. Јас не сум за затварање или укинување на YouTube канали. Бидејќи нема ништо полошо ако вие нешто затварате, ако вие нешто укинувате, ако вие нешто уништувате.
Тоа момче Стефан Лазаров пред едни пол година ми се јави. Тоа беше некаде крајот на таа телевизиска сезона 2020-2021 година, мислам дека беше летото, јули месец 2021 година, ми понуди интервју, ми кажа која продукција стои зад него. Беше познато името на таа продукција. Моето прашање беше дали таа продукција нема некоја врска со Драган Павловиќ Латас, бидејќи името ме асоцира се на неков домен или неков проект кој се врзуваше со името на Драган Павловиќ Латас. Ми објасни дека да, но неговите газди или газдите на таа продукција го купиле тој домен или таа продукција од Драган Павловиќ Латас. И тука прекина сите наши понатамошни комуникации дали јас ќе имам интервју или нема да имам интервју. Гледам дека проектот му се развива добро, дека има одлични бројки на YouTube. Тоа, знаете, мене ме радува. Ме радува кога млади луѓе успеваат да се кренат, да направат одредена кариера, да имаат влијание врз младите луѓе. И тоа е всушност иднината на општеството, знаете, да почнете од ното и да стигнете до врвот. Тоа е суштината, тоа е суштината на работењето на секого, вклучително тоа е суштината на моето работење. И тоа е она што ви го објаснувам. Ви имате два начина кога сте жедни да ја задоволите таа ваша жед. Да одите како секој нормален човек, да наполните чаша на чешма или да купите шиша од продавница и така да ја згасните вашата жед, или на првата локва што ќе видите на патот да клекнете да се напиете вода. Задоволувате иста потреба, меѓутоа тоа го правите на различен начин. И тоа е суштината на ова што сега ни се случува во Република Македонија. Како ние ќе развиваме идни генерации? Овие што се мејнстрим медиуми, тоа се главните телевизии во Република Македонија, ја изгубија битката поради несоодветна понуда, поради политичко во наводници, курвење или политичко распилак, поради пари, камиони, авиони и така натаму, и поради купишта на турски серии, тие стана неинтересни за таа млада публика, за таа интелигентна публика. Таа публика полека се пресели на социјалните мрежи. Кога се пресели на социјалните мрежи, еден дел од нив стана меко ткиво или месо за скара, кое може да биде користено, дали од разни рубља, патриоти, расисти и така натаму, кои всушност преку социјалните мрежи сакаат да спроведат одредена политичка агенда. Тоа се овие тролови на Пригожин со седиште во Ленинград или во Сан Петербург. И тоа нас не се случува во Република Македонија, дека ова е дел на тој шинел. Ова е всушност дел на едно миле, кога општеството ви се радикализира, кога општеството е драматично незадоволно од процесите кои се случуваат во Република Македонија, а секој општество е незадоволно кога вие правите одредени промени, преговори со Грција, преговори со Бугарија, тогаш имате плодна почва да го радикализирате општеството, е децата или копитилињата на оваа радикализација кој ни случува во Република Македонија, ние сега видовме на една сцена. И всушност, гледате, што тие сакат? Тие сакат да имат конфликт на груевизмот со соросоидите, бидејќи тоа е мантра на кој едните и другите јава 11 години во Република Македонија. А соросоидите, односно соросоидите кои се сега заедно со гревизмот, бидејќи наместо да формират или да креираат отворено општество со помош на Владе Милчен, креира затворено општество кое стигматизираше од една страна или од нивна страна се што не им се допаѓа, а овие другиве кои се гревизам во Република Македонија стигматизира од нивна страна или од нивен агол се што не им се допаѓа. И на крајот тама некаде, на периферијата на целиот процес, соросоидите под контрола на Милчин и груевистите под контрола на Никола Груевски или груевизмот под контрола на Никола Груевски, всушно се допира во една точка, а тоа е дека сака да имаат контрола на своите трла. Затоа тие сака да ве напикат во одредени трла кои нема да комуницирате помеѓу себе. Ако нема да комуницирате помеѓу себе, те може да манипулират како што сакат. Затоа вие четири во наводници мускетари или јавачи на апокалипсата се мобилизирани против мене, бидејќи јас не припегам ни на едните, ни на другите. Тоа е најголемиот комплимент што може да ми го дадат или може да ми го направат. Бидејќи 30 години јас се борам да не припегам ни на едните, ни на другите, туку да имам некоја своја индивидуална, самостојна траекторија на медиумско, на животно, на човечко, на цивилизацијско движење напред во животот. И со тоа што ме напаѓат, всушност ми го прават најголемиот комплимент. И ви имате три тригери кои го радикализират или му дават оган, погонско гориво на целиот тој процес. Првиот случај, бугарите влегуваат во Скопје. И тој случај треба да заврши со навистина влегување на бугарите во Скопје, во црквата Свети Спас, и погонење на целиот тој процес на славење или прославување на 151 годишнина од трагењето на Гоце Делчев. Вториот процес
Сашо Мјалков и Никола Груевски од Страсбург ќе се вратат на бел конј во Република Македонија, што ќе рече дека груевизмот на голема врата се враќа во Република Македонија. И во една фаза груевизмот ви се конфронтира со мицковизмот, иако имат драматично исти столбови на кои се подпират, меѓутоа во одредени финеси, во одредени фајлови, тие имат и одредени разлики, првенствено финансиски, првенствено кадровски, но не и суштински. И третиот процес е приведувањето на Маријан Доказ. Видиги, приведувањето на Маријан Доказ сушно се отвара целата Пандорина кутија. Ја прави нервозата во полицијските, во медиумските, во разузнавачките, во олигархиските сфери. Видиги, пипците на Маријан Доказ стига драматично високо до врвот во Белата палата, а пипците на Маријан Доказ, Бога ми, стигате до одредени структури близки на СДСМ. И всушност 4 или 5 години, тој модел, таа пајажина, всушност беше користена за денунцирање, за уништување, за полицијски, политички, медиумски пресметки на македонската политичка, полициска или медиумска сфера. И одеднаш некој, некоја Мелани Трамп, се наоѓа за седната, се фаќа или се наоѓа како лисица фатена во кокошарник, и одеднаш фаќа дека не е ни толку интелигентна, не е ни толку мокна, не е ни толку влијателна и не е ни толку успешна постојано или цело време да го прикрива своето учество во најгнсните процеси во Република Македонија. Тоа е таа пајажина која учествуваше во рушење на специјалното јавно обвинителство. Тоа е таа пајажина која всушност беа група новинари, медиумски работници, слуги, служители на мафијата во Република Македонија. Уште пред 4 години разговорот со Ларис Гајзер реков дека јас не сакам тамо да припаѓам. Јас не сакам да сум слуга на мафијата. Таа мафија сега ви се повампирува. Зошто, бидеќи почувствува дека после 5 или 6 години на капитулација, сега е дојдено времето повторно да веселуваат тоа што ви го прави 11 години. Зошто, бидеќи тие сваќаат политиката и живењето или како капитулација, кога се слаби да коленичат, да молат, да цивкаат и да кмичат, ако се силни да веселуваат. И сега ви смета дека е поминаа 5 или 6 години оддалечени од тендери, пари, влијање, раководење со телевизија, раководење со медиуми, делење на колачи така натаму, фотели така натаму и така натаму, и дека сега се дојдени повторно на 5 минути, повторно ќе почнат да веселуваат. Односно, знаете, тоа се два процеси да го користам нивниот речник. Или мечката ќе ја скриете во пештера, или мечката ќе се почувствува силно, пак излезе од пештера и ќе почне да веселува. И тоа на сега не се случува во Република Македонија. Од вас зависи дали ќе дозволите да веселуваат повторно. Тоа е ваш избор. Гледате, почитувани гледачи, се покаже дека мајката и сестрата на Стефан Лазаров биле членки или симпатизерки на СДСМ. Морам, тоа беше објавено на социјалните мрежи, или јас тоа го прочитав на социјалните мрежи, ја кине или ги кине низините или нивните партиски книшки во СДСМ. Тоа всушност покажа колку таа партија е подготвена да се менува. Тоа е партија која расчистува и со Бранко Црвенковски, кој го откажува своето членство во СДСМ, доека не расправа Централниот одбор на СДСМ за неговите ставови во однос на бугарското прашање. И веќе 2 години, или близу 2 години, членството на СДСМ, мислам дека повеќе од 2 години, членството на СДСМ не расправа за барањето на Бранко Црвенковски, односно Централниот одбор на СДСМ не расправа за Бранко Црвенковски и неговите барања во однос на преговорите со Бугарија. Што ќе речете дека таа политичка структура е подготвена да се откаже од човекот кој се смета како татко дека таа партија е негова ДНК, ако тој застанува на патот на незиното чекорање кон Брисел и кон Европската унија. Ако мајката или сестрата на Стефан Лазаров биле членки на СДСМ, ги кинат книшките, тогаш што е партија која смета дека не е важно дали мајката или сестрата на Стефан Лазаров се нивни членки или членови, тие го стигматизираат процесот. Односно, тие се дистанцират од тој процес, го осудуваат тој процес, барат реакција на правната држава во Република Македонија. Тоа е разликата помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Гледате, ВМРО-ДПМНЕ не може да расчисти со Илче Гевелс, не може да расчисти со груевизмот, не може да расчисти со Антонио Милошевски. Вие немате реакција сега на Унија на жени на ВМРО-ДПМНЕ. Како таа политичка партија ќе ви убеди дека таа не се согласува со сите овие процеси, со ова силување на јавна сцена, ова промовирање на силувањето како политички метод на делување, како некој мачоизам на македонската политичка сцена, знаете, вие или клечите,
или експлоатирате, или дискриминирате, или силувате, или мавате, или тепате. Помина 5 или 6 години, таа партија имаше доволно време да расчисти со тие процеси внатре, кај себе, да се возобнови, да се регенерира и да се врати на власт во Република Македонија. Тоа е разликата помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Да СДСМ расчистува со Бранко Црвенковски. ВМРО-ДПМНЕ не може да расчисти со силувањето кој им се случува внатре во политичката партија. Не може да расчисти со гревизмот како дебело црево на расизмот во Република Македонија. Не само што не е способна да расчисти, туку сега е во мртва трка со Демитар Апасиев, кој ќе покажи поголема моќ за стигматизација, за силување, за напаѓање, за денунцирање, за вадење на највалканите и најмрачни чувства кај електоратот на површина во Република Македонија. Судека таа политичка партија не е капацитетна да расчисти со тоа, тога што и да дојди на власт, тоа ќе биде драматичен конфликт во македонското општество. Тоа ни се случи 120 години. ВМРО или историското ВМРО нас или ни сервира убиства по софиските и по македонските улици, или ни сервира војна 2001 година, која е на фонот на конфликтот кој го создава македонското општество, или ни предизвика шарена револуција. Бидејќи кога тие луѓе кога дојат на власт, сушно се заробуваат државата. А вие заробена држава не можете да смените на било кој демократски начин. Затоа, ВМРО, знаете, она теза која ВМРО не кажуваше, дека секојаш кој е СДСМ опозиција, дојде до конфликти во обществото. Ајде да ја смениме тезата. Секојаш кога е ВМРО на власт, од време на Тодор Александров, Банчо Михајлов, Лјупчо Георгиевски, Никола Гуриевски, а Бога ми и денес, кога се подготвува да дојде власт, или да стане власт во Република Македонија, македонското општество влега во драматични политички кризи и е потребна драматична политичка катарза за тоа општество да може да се извади од темните страни на историјата на ВМРО. Гледате почетно гледачи како Сител телевизија многу поинтелигентно, многу попаметно, многу помудро ги влече сите потези, ги влече сите конци. Има една грешка, а тоа е поканата на рускиот амбасадор да гостува во нивните централни вести, меѓутоа ми се чини дека таа покана е под притисок или на Белата палата или на Будимпешта. Меѓутоа, кога слушате овој, кога слушате ова дебело црево на гравизмот во Република Македонија, тој имал направен договор со газдата на Сител телевизија, никогаш повеќе да не се појави на програмите на Сител телевизија, но доживотно да биде плаќен, односно биде исплаќена плата од Сител телевизија. И така завршува секоја швалерка. Така завршува секоја медиумска и политичка проститутка. Не треба луѓето повеќе да га видат со вас. Значи, вие имате сопруга, и изневерувате таа сопруга со одредена швалерка, со одредена медиумска проститутка, и то никогаш не размислувате да се разведете од жената и децата. Тие ви се свети работи. Окей, ке речете, како нешто може да биде свето, а да го изневерувате, меѓуто секој има човечки слабости. Меѓуто никогаш нема да бидете сликани со таа швалерка, бидејќи за тоа служа швалерките. Ке им купувате чизмички, ке ги праќате во Солун, во шопинг, ке ги праќате на летување на Халкидики или во Порто Карас, но нема да се сликате со нив, нема да им давате легитимитет. Е така заврши ова дебело црево на гревизмот. Ке биде доживотно исплакен од Сител телевизија, но нема да се појава на програмите на Сител телевизија. За разлика од Сител телевизија, Канал 5 никогаш не може да ја погоди мерката. Е наместо Канал 5 да се издигне на целата ситуација, да го забори она срамно извинување кое го прави во присуство на тогашниот министер во владата на Зоран Заев, Роберт Поповски, Канал 5 ги рехабилитираше сите дебели црева на гроевизмот во Република Македонија. Зошто? За 1 или 2% поголема доварба. Е, тоа е разликата помеѓу две најмокни телевизии во Република Македонија. И всушност преку таа разлика вие гледате како двете телевизии ги менаджират процесите. Едните сметат, и тоа е точна проценка, дека на швалерките им се купува чизми. Но швалерките не ги носите на свадба. Не ги појавувате со вас на јавни места. Не им давате легитимитет, за разлика од другата телевизија, која швалерките ги прави главни дебатири во нивните политички емисии. И што е на крајот пораката на сето тоа што го гледаме? Пораката е дека, знаете, вие глумите неутралност и на фонот на таа неутралност само чекате која ќе се смени власта за новата власт да добиете повеќе пари. Кога работењето на медиумите го сведувате со знак на еднаквост на помалку или повеќе пари, тогаш нема разлика помеѓу овие швалерки и медиумски проститутки и одредени телевизии кои претендират да бидат совестен обществото во Република Македонија. И ше ги понатаму
i Pendarovski, i Kovačevski, i Oliver Spasovski, neka odat i neka davat legitimitet. Neka sedat u istoto stolče, koga vrtat telefon ili se javat na telefoni koji su otvoreni za zemljotres od Turcije, koja je dramatična jedna prirodna katastrofa, kao što je zaginuo od poveke od 20-30 ljudi luge. I nisu to stolče predniv sedeli ove političke, medijumske prostitutke, koje trebalo da raščista su njih. 5 ili 6 godini traja sudskite procesi. Ko vi neste kapacitetni da raščistite su njih, tije ki vi se vratat kako bumerang. Mi tu kak vi se vratat kako bumerang, ne se vrakijat na mala vrata, tu kak vi se vrakijat na golema vrata. Vi se vrakijat preko razni Stefan Lazarovci i tako natamo. Vi se vrakijat kako heroji, koji ve siluvat, koji se mokni, koji možda su tulena ženska ili devojka tamo, no koja je prethodno neko je vrzal 2-3 šamarija, piknul tamo ovo neko je fičo ili neko je stojadin, tije da može da je siluvat ili da rabotat. E to je dramatični od problem na makedonsko opštevstvo. Tije si leđiji. Vi ste trebali da ga ispratite ne u zatvor, tuku na gjubrištato na istorijata. Vidi ki ste nekapacitetni da raščistite sonif, koga mečkata već je vlegla vo peštera, te vi se vrakjat ko heroj, vi se vrakjat ko pobednici. Ništa slično vi se slučaje vo Srbija. Koga site generali koji beo osudeni za vojnata vo Hrvatska, vojnata vo Bosna, vas vi se vratite ko heroj. I se pojavljate na medijumite, na glavnite medijumi pod kontrola na Aleksandar Vučić. Tuka ne je slučajot дека власта ги контролира медиумите, но власта покажува драматична некапацитетност да расчисти со сите тие канцерогени појави на гревизмот во Република Македонија. Ако вие не сте капацитетни да расчистите со тие појави на гревизмот во Република Македонија, не само што Гурјевски ќе ви побегне во Будимпешта, тоа е најмалиот проблем. Проблемот е што копилињата на гревизмот ќе ви се вратат ко спасители и како луѓе кои ќе ви проповедат како треба да изгледа македонската иднина. Е, наместо да ги ставите на топол обрук три пати на ден во некоја пештера, не мора да е во Идризово, вие ги враќате на голема сцена. Зошто? Бидејќи покажувате 6 години драматична некапацитетност да расчистите со тоа. Сега ова е обединува јавност. Гледате како овој случај го обедини целото општество. И сите овие структури кои биле за ПРО-ЕУ и ПРО-НАТО во Република Македонија и кои биле да разочарени драматично од СДСМ, од начинот на владење на СДСМ и тоа експлодираше на локалните избори предминатата година, се одена се мобилизират. И тоа покажува дека општеството може би е пожилаво, може би е поздраво, дека сепак има шанси во Република Македонија или имаме шанси да направиме една нормална држава. Ова шанса не сме ни власта, а многу повеќе јавното мислење во Република Македонија да ја испушти, бидејќи ова е шанса да ја запечатиме една за секогаш целата таа канцерогена структура на гревизмот во Република Македонија. Пак да се вратам на Светел телевизија. Гледате како се прави дератизација, илустрација во општеството. Не мора тоа да биде политички монтирани случај. Не мора тоа да биде ниту во форма на полициски или политички прогон. Швалерките ги плаќате. Политичките и медиумските проститутки ги плаќате, ги праќате во шопинг, но нема да се сликате со нив. Гледате тоа го прави Светел телевизија. И може би тоа е најдобар начин. Ако тие луѓе им се битни парите во споредба со моралот, тогаш платете ги. Правете го тоа што го правеше Никола Гурјевски. Гледате дека се тие желни за пари. Дека тие се подготвени да направат се за да добијат повторно пари. Знаете зашто тие медиуми не добија пари? Бидејќи првиот човек на таа нивна асоциација им гарантираше на властите дека ќе се договори со Димитар Апасиев да не поднесе ниту еден амандман и Димитар Апасиев поднесе 1200 амандмани. Затоа националните телевизии не може да добијат владени пари, не дека не ги сакат, не дека се гадливи на тие пари, туку дека Димитар Апасиев не го испочитувал договорот со првиот човек на таа асоциација дека нема да поднесе амандмани, поднесе 1200 амандмани. И неку 5, 10 или 15 милиони евра ќе легне на нивното конто, ќе беа насмеени од едно до другово. Ке ја фалеа власта се до изборот на нова влада. Тоа што го направи е попадот на Гурјевски, ќе го направи и попадот на Ковачевски или попадот на СДСМ. Мегуто Сител покажа каде е точката на топење на тие луѓе. Тие луѓе разбират само пари и разбират само понижување. Бидејќи кога се силни, тие веселуваат. Тоа не сега го видовме, тоа сега го слушаме. Затоа се крена и се мобилизираше целото општество. За тие луѓе да ги илустрирате и да направите дератизација на општеството, треба како швалерка да ги праќате, да ги пуштате на шопинг во Солун или на летување на Халкидики и тогаш општеството ќе биде
чисто, ќе биде задоволно и нема да има конфликти во обществото. Дека 5 или 6 години тие луѓе вас ви прават конфликти во Република Македонија, само што не сме се распаднале, само што бугарите не влегле во Скопје, само што ние не сме промашиле целата работа и државата ни се дели на два дела, нели тоа е Лавров моделот на бугарски и на албански дел. Тие луѓе со одредени антени кои не знаеме каде гледаат, а претпоставуваме дека се Белград, Москва, Будимпешта и еден дел во Софија, всушност ни уништија реалноста, ни уништија сегашноста, како што ни го уништија и минатото. Наш избор е дали ќе дозволиме тие исти луѓе да ни уништат иднината. Тоа што можеме да го направиме, да ги исплатиме и да ги пратиме на шопинг во Солун или да ги вратиме во Пештера, каде што беа скрини 5 или 6 години, бидејќи се плашат дека ќе завршат на топол оборок 3 пати на ден. Тие луѓе или се плашат, или веселуват. Ваш избор е што ќе изберете. Го прашав Лјупчо Георгиевски на интервјуто 2020 година, мислам дека беше јуни, јули 2020 година, дали му завидува на Никола Груевски. Бидејќи Никола Груевски 10 години беше на власт во Република Македонија, 7 или 8 изборни циклуси победуваше во Република Македонија, Лјупчо Георгиевски го даде оној одговор, па што можам да му завидувам на тој човек, гледа каде заврши тој човек. Што јас можам да им завидувам на овие луѓе? Овие 4 јавачи на апокалипсата во Република Македонија. Па ништо. Тие цело време, цел живот сакале да бидат Васко Ефтов. А јас само сакав да си ја вршам или сакам да си ја вршам најчесно и на најдобар начин професијата која сум избрал во Република Македонија. Ниту нешто им завидувам, ниту сум сакал да полемизирам, да играм пинг-понг со нив, да бидам тоа што се тие. Бидејќи тоа што се тие било нешто што мене секогаш ми давало погонско гориво да се борам да бидам различен. И тоа е суштината, почитувани гледачи. Затоа со тие луѓе јас не полемизирам. Всушност полемизирам само со нивните нарачатели. Тие кои на копче ги активират и ким кажат, нападнете го сега Васко Ефтов, бидејќи тој сигурно има информации до каде стигат пипците или краците на Маријан Доказ. Во врвот на Белата палата или некои периферни структури на СДСМ, луѓе од олигархијата, луѓе од безбедносното полициско милие и така натаму и така натаму. Со нарачателите треба да се расчистува најавна сцена. А овие што се проститутки и швалерки, треба само да се платат и да се пратат на шопинг во Солун. Е, ова е нашата политичка анализа, вондрена политичка анализа. Од една страна ми е жал што ова ќе овидат само луѓето кои се мембари, односно мембарси, или имат опција мембаршип на YouTube каналот Васко Ефтов. Но друга страна, па тие кои одвоиле 2 евра за да може да ги гледат ексклузивните анализи на YouTube каналот Васко Ефтов и заслужуваат да имат привилегиран статус во однос на останатите. Бидејќи знаете, тоа не е работа дали имате или немате средства. Тоа е работа на тоа како ќе ги распоредите средствата, на што давате приоритет. Ако некој 15, 20, 25 години ви дава ексклузивни интервјуа, ексклузивни анализи, ексклузивни информации и се бори најчесно да не зависи од Орцинја, Сашинја, кој ли се не во Република Македонија, Гуревчинја, Зајчинја, така натаму и така натаму, значи зависи од нив. Сака да биде самостоен, не сака да биде платен, не сака да биде купен, сака со своја свест и размислување да се движи во кариерата и во животот, то знаете, најмалку што може да направите, вие да го помогнете тој канал. Да ја помогнете работата. На тој начин, инвестирајќи во тоа независно новинарство, вие инвестирате во својата иднина. Зошто? Бидејќи само преку независно новинарство, новинарство кое не е купено, кое не е платено, кое не е силувано во Република Македонија, држава може да се движи напред. Затоа велам, од една страна ми е жал што целата публика нема да може да го погледне ова видео или ова политичка анализа, но од друга страна, па јас ви должам на вас кои се мембарси на YouTube каналот Васко Ефтов, за довербата која ми ја давате. И за тоа што сте одлучиле да одвоите 2 евра, наместо да им купите чоколадце на вашите деца или сладолед, да инвестирате во ова независно новинарство. Благодарам. Голем поздрав до вас и се гледаме четврток 22 часот со редовна или регуларна емисија во центар на YouTube.